Почитувани претставници на АД Скопски пазар Скопје, менаџмент, почитуван претседателе на Владата на Република Северна Македонија, господин Заев, почитуван прв вицепремиер на Владата за политички систем, господин Артан Груби, почитувани вицепремиери Николовски, Битичи, почитувани министри во владата, почитувани граѓани, претставници на медиумите. Најнапред, дозволете ми да му честитам на инвеститорот АД Скопски пазар и воедно да заблагодарам за нивната инвестиција на Бит пазар како најголем и најфреквентен зелен пазар во градот Скопје. Оваа инвестиција е од огромно значење за нашиот град, бидејќи претставува огромен чекор напред и во уредување на овој простор кој што овозможува подобри услови и за пазарџиите, меѓутоа и за граѓаните, корисници на услугите на пазарот. Градот Скопје со општина Чаир и неколку други надлежни институции на централно ниво, заедно со Комората на трговци на Република Северна Македонија и ЕСНАФ-от на Старата Скопска чаршија. Како што знаете, подолго време се обидуваме да воспоставиме ред на хаосот кој што се случуваше овде на јавните површини, а пред се на тротоарите и велосипедските патеки. Овие наши напори опфаќаа ослободување на тротоарите и велосипедските патеки, нивна реконструкција, поставување на нова урбана опрема, жардињери, заштитни столпчиња, обновување на зеленилото на булеварот Крсте Петков Мисирков, како и реконструирање на истиот булевар од Мавровка токму овде до Бит пазар во текот на предминатата година. Тоа го правевме за да можеме да развиеме еден партнерски однос со сите засегнати страни, со трговците, со граѓаните муштерии, но и со учесниците во сообраќајот, а пред се тука мислам на пешачкиот и велосипедски сообраќај. Ваквиот партнерски однос верувам дека успеавме да воспоставиме ред уште тогаш, а оваа инвестиција е само едно големо поместување на напред во насока на подобрување на просторните услови во овој дел од нашиот заеднички град. Верувам дека просторните услови на новиот објект на Бит пазар овозможуваат непречено одвивање на трговската дејност на сите заинтересирани субјекти, физички лица, кои што досега беа корисници на тезгите на овој пазар. Скопје е град за сите. И јас искрено се радувам на секоја инвестиција која што овозможува подобрување на условите во кои што секојдневно функционираат нашите граѓани, независно на кој дел од градот му припаѓаат и независно во која општина живеат. Таа заедничка приказна ја продолжуваме и во наредните 4 години. Огромни честитки, благодарност до АД Скопски пазар, се надевам дека овој партнерски однос помеѓу инвеститорите и институциите, владата, општина Чаир, градот Скопје, останатите општини во нашиот град, каде што имаме овакви капацитети, ќе продолжи, а се во интерес на развој и на добрата бизнис атмосфера, меѓутоа и на подобрување на условите за работа на граѓаните и задоволување на нивните потреби. Со среќа нека е.